Ги следите регионалните вести. По текот на две декади, бројот на новородинчиња на гостиварското подрачје е преполовен. Трендот на иселување продолжува, а тоа го потврдува и бројката од 375 бебиња запишани годинава во матичната служба во Гостивар, кои мајките ги родиле во странска држава. Официјалните податоци од надлежните служби го потврдуваат загрижувачкиот тренд на иселување на млади семејства од гостиварскиот регион. Од почетокот на годината во евиденцијата на матичната служба во Гостивар запишани се 375 новороденчиња кои биле родени во странска држава. Тоа е само стотина помалку од вкупниот број на раѓања годинава во гинеколошкото одделение на гостиварската болница. Значи 375 деца во 2019 од 1.1, значи до денешна дата се родени надвор од државата кои се си земат изводи на родени од во матичната нашата матична општина, што е голема бројка, која претпоставувам дека до крајот на годината ќе стигне до 500 или 550 деца родени надвор од државата кои се регистрирани. Значи, ако се земавме, ги земавме, значи процентуално дека се 50%, значи тоа е огромна бројка на наши деца кои се раѓаат надвор од државата, а се водат во нашите матични служби. Значи, тоа е многу загрижувачка работа. Јас денеска ја добив оваа информација и да ви кажам дека сум изненаден од оваа работа. Никогаш ваква информација до сега не сум имал. Тоа е голема работа, значи, кажи речеси 50% од населението се иселени од тука. Така му доаѓа по проценти. Од своето 20-годишно искуство на гинеколошкото одделение во Гостивар, доктор Јакупи оценува дека бројот на раѓања е преполовен. Ако порано годишно на одделението имало по 1200 до 1300 новороденчиња, последните години бројката се движи околу 650 до 700. Во 2019-та досега во Гостивар се породиле 476 мајки, што е за 38 помалку од лани. Кај околу 44% од породувањата бил изведен царски рез, меѓу кои едно со близнаци. И оваа есен тетовската вода најверојатно ќе биде со променет вкус и мирис, предупредуваат од Центарот за јавно здравје Тетово. Причината е гниењето на лисијата кои паѓаат во реките на Шарпланина, од кој новиот водовод се снабдува со вода. Наредниот или во месец ноември тетовската вода ќе има променет мирис и вкус, предупредуваат од Центарот за јавно здравје Тетово. Отаму ги советуваат граѓаните дека нема место за страв, бидејќи изминатите години се утврдило и нема нарушување на параметрите за безбедна вода. Да не се крева премногу страв и да не се обрнува премногу внимание затоа што ние внимаваме на квалитетот и на безбедноста на водата за пиење, но мислам дека повторно ќе ни се повтори со паѓање на вегетацијата на лисијата и со гниењето на лисијата дека повторно ќе ни се случи во овој во следниот период, нарочито во месец октомври, промена на мирисот и на вкусот на водата за пиење. Доктор Давидовски советува луѓето да не ја користат водата за пиење ако не е прифатлива за нив. Се работи за субјективно чувство. Водата ја контролираме и во иминатата и предминатата година беше безбедна за пиење. Кому му смета мирисот и вкусот, нека не ја пие, а останатите можат да ја пијат. Све додека ние не излеземе и не кажеме и не ја забраниме. До променетиот вкус и мирис на тетовската вода дојде во септември 2017 година, кога почна да функционира новиот водовод со искористување на водата од реките на Шарпланина, со што конечно Тетово доби доволно количини вода. Сдруженијето на пензионери од Тетово е севкупен победник на 24-тите републички пензионерски спортски надпревари одржани во Радовиш. Тетовските пензионери освоиле најголем број на поени, а учествувале со свои надпреварувачи во неколку дисциплини. Тетовските пензионери бележат уште еден голем успех на републичките пензионерски спортски надпревари. Нивните напорни подготовки на терените на спортскиот центар и во просториите на домот на пензионерите во Тетово и овој пат се исплатија, а резултатот е најголем број на освоени поени.
Републичките пензионерски спортски надпревари се одржаа во Радовиш. Пензионерите учествувале во неколку дисциплини, меѓу кои и трчање, влечење јаже, кошарка и друго. Освоени се 4 први места. И тоа во дисциплина трчање за жени до 60 години, Габриела Дјоровска, трчање за мажи над 60 години, Неа Зитаири, влечење јаже за жени и кошарка за мажи. Тие се првите места. Две втори места, и тоа во дисциплините скок од место и шах за мажи. Три трети место, и тоа во дисциплините табла за жени, кошарка за жени и домино за мажи. Едно четврто место, стрелаштво за жени. Едно пето место, фрлани ѓуле за жени. Во останата дисциплини ќе добиеме дополнителни резултати кои нема да влијаат на конечните резултати. Вредно е да се напомене дека овие резултати се постигнати во конкуренција на најдобрите надпреварувачи во поединечна и екипна конкуренција од 8 региони во републиката. Севкупен победник на 24-тите републички пензионерски спортски надпревари, како што напоменавме, беше Сдружението на пензионери Тетово, со најголем број на освоени бодови или поени. Пензионерите велат дека ќе вложат напор за и следната година да го освојат пехарот, со што во тој случај пехарот би останал во трајна собственост на нивното сдружение. Фудбалскиот клуб Тетек сутре во 16 часот на теренот на спортскиот центар ќе одиграат надпревар со ФК Зајас во рамки на второто коло од третата лига Запад. Парите од продадените билети ќе бидат донирани за лекување на Елизабета Јовановска, која боледува од карцином и е во тешка финансиска состојба. Од фудбалскиот клуб Тетек се апелираат публиката на утрешниот надпревар да дојде во поголем број, со цел собирање на средства за лекување на Елизабета Јовановска. Па како и за секој надпревар, така и за утре се спремаме да нормално ќе не очекува еден тежок надпревар, каде што Тетек со оваа сезона на секој надпревар оди на 3 бода, бидејќи не треба да си дозволи кикс во оваа конкуренција, пошто знаеме што би значил кикс. А целта наша е враќање експресно во втората лига. Би ги повикал исто нашите навивачи, војводите и симпатизерите за Тетекс да присуствуваат на овој надпревар, бидејќи е исто така картата, 100 денара е карта, каде што ќе биде за донација на Елизабета Јовановска. Па ние чекаме пак од ова утакмица да освоиме нови 3 бода. Тетекс е имиња за сите клубови и ќе се врати одма во втора лига. Очекуваме да има повеќе публика и да помогнат да купат карти по 100 денара, зашто ќе идат за ова уманитарна, да дојдат повеќе публика. Од ФК Тетекс велат дека се наоѓаат во тешка состојба, но со многу труд и волја се надеваат на спортски успех оваа фудбалска сезона и влез во втората лига. Јас мислам дека екипата е добро подготвена и психички, и физички, играчите нонстоп, јас потенцирам дека третата лига не треба да се подценува. Тоа беше еве еден доказ во Кичево, одигравме еден тежок надпревар, иако победивме со 4-1, меѓутоа противникот даде еден голем отпор, меѓутоа ете нашето искуство на крај одлучи, постигнавме неколку гола, освоивме 3 бодови и така треба да продолжиме и утре на надпреварот со Зајас. Истакна Ѓорги Тодоровски, шеф на стручниот штаб на ФК Тетекс. Фудбалскиот клуб Тетекс над преварот со Зајас ќе го одигра утре во 16 часот на теренот на спортскиот центар. Полицискиот билтен бележи повредено 5-годишно девојче при удар од возило и физичка пресметка помеѓу малолетници. Вчера околу 15 часот и 20 минути на локалниот пат во Тетовското село Доброште, патничко возило Hyundai Акцент со тетовски регистарски ознаки, кое без возачка дозвола го управувал 25-годишник од селото, удрило 5-годишно девојче. Детето се здобило со повреди и било пренесено во Тетовската клиничка болница за укажување на лекарска помош. Извршен е увид од екипа на СВР Тетово.
Вчера околу 12 часот и 50 минути настанала физичка пресметка помеѓу 17 годишник од село Поројот Една и 15 и 16 годишник од Тетовското село Калник од друга страна. Двајца од малолетниците од село Камник во присуство на нивни најблиски биле лишени од слобода и приведени во полициската станица Тетово. Ноќес ка 40 минути по полноќ во атарот на гостиварското село Симица од слобода бил лишен 22-годишник од гостивар кој со уште неколку други лица бесправно сечеле дрва. Од него било одземено и моторно возило Ford Maverick без регистарски ознаки и било предадено на шумска полиција. Вчера околу 20 часот и 45 минути во полициската станица Тетово 33-годишен тетовец пријавил дека половина час предходно непознат сторител му го одзел неговото патничко возило BMW со струшки регистарски ознаки кое било паркирано на улица Маршал Титово Тетово. Се превземаат мерки за откривање на сторителите и за пронаоѓање на возилото. По повод неделата на правата на жената и родовата еднаквост, Обштинската организација на СДСМ од Тетово одржа пресконференција на која беше истакнато дека Социјалдемократскиот сојуз преку своите политики активно делува во унапредувањето на родовата еднаквост. Како позначајни постигнати резултати кои ги спроведе владата предводена Социјалдемократскиот сојуз се ратификацијата на Конвенцијата за спречување и борба против насилство врз жените и домашно насилство, односно Истанбулската конвенција, воведување на концепт на родово одговорно буџетирање, подобрување на состојбата со родовата еднаквост во поединечни области, како и намалување на стапката на дискриминацијата по пол, започнување на процесот за грижа и пренесување на товарот од жените кон општеството за зголемување на капацитетите и обезбедување на различни форми на згрижување на деца, донесување на новиот закон за прекин на бременост во кој волјата на жената е на прво место, закон кој во време на претходната власт беше рестриктивен. Како наши приоритети за кои се залагаме се исто така и воведување на мерки за балансирање на работата и семејството, зголемување на стапката на учество на жените во пазарот на трудот, како и воведување на специјални мерки за економско јакнење на жените. 30 невработени лица денес добија сертификати за завршена обука во рамки на Академијата Силуете Луксо Тетово, која беше спроведена во соработка со Центарот за вработување. Две од нив веќе најдоа вработување, токму во овој салон за убавина. Сертификатите за завршена обука во рамки на Академијата Силуете Лукс на 30 невработени лица ќе им овозможат полесно да најдат вработување или да отворат собствен бизнис. Пријавувањето за обуките се одбиваше преку активна мерка на Центарот за вработување од Тетово. Успешно ја завршивме оваа соработка со ученичките. Се надевам дека ќе имаме и понатаму обуки. Се со цел ученичките да бидат задоволни за да можат да се отворат свој собствен бизнис. Затоа што и овие сертификати се валидни и во Македонија и во цела Европа. Значи, може да се пријави секој од 18 години па нагоре, секој што има желба, нормално што е заинтересиран. Имаме, значи, и преку завод што ја варама и приватно. Две од ученичките на Академијата веќе најдоа вработување, токму во овој салон за убавина. Голема чест и задоволство ми е што учествува во оваа обука. По успешно завршената обука станав дел од тимот на Силуете Лукс. Од Центарот за вработување од Тетово ги советуваат сите невработени млади лица да ги искористат мерките кои ги нудат. Сакам до сите млади што се пријават во Завод за вработување. Завод за вработување не е само да дојдат, да заверат картон и да идат дома. Има многу мерки што може да ги користат и слободно може да дојдат кај нас, неки ќе ги чекаме да се консултираат со нас што има, што може да користат. Моментално е активна мерка за напредни IT вештини, програми за програмирање, Java, програми од Adobe, значи слободно нека дојдат кај нас и да аплицират. Обуките за фризерки, маникир и педикир во време трајање од 4 месеца се одржа во Академијата Силуете Лукс во Тетово.
Македонскиот премиер Зоран Заев во обраќањето на 74-тото заседание на Генералното собрание на Обединетите нации изјави дека спогодбата од Преспа заедно со договорот за пријателство со Бугарија го забрза македонското интегрирање во НАТО и ги отстрани најголемите пречки за интеграција во Европската унија. Мојата земја е членка на Обединетите нации од 1993 година, но денес за прв пат ви се обраќам како представник на Република Северна Македонија. Оваа година стапи во сила спогодбата од Преспа, со што се реши 27-годишната разлика што ја имавме со Грција, рече тој во говорот во кој изјави дека Република Северна Македонија и натаму цврсто го поддржува мултилатерализмот. Ќе продолжиме да работиме со сите засегнати страни во денешниот фрагментиран свет. Ова е наш заеднички свет, рече Заев. Оваа година стапи на сила договорот од Преспа, со што се реши 27-годишниот спор што го имавме со Грција. Билатералниот спор имаше сериозни негативни импликации, регионални и мултилатерални, и за жал стана познат во целиот свет како тежок и закоравен проблем. Денес имаме само придонеси од решениот проблем. Конечно ја комплетиравме нашата лична карта во Обединетите нации. Покрај името Република Северна Македонија, за јазик стои македонски јазик, а за државјанство македонско, граѓанин на Република Северна Македонија. Договорот од Преспа, заедно со договорот за пријателство со Бугарија, го забрза нашето интегрирање во НАТО и ги отстрани најголемите пречки за нашата интеграција во Европската Унија. Сакам овде да подлечам дека сме благодарни на Обединетите нации за целата подршка, што најмногу се види преку 20-годишната посветена и неуморна работа на Метју Нимиц, специјалниот представник на Обединетите нации, кој работеше со нас во изнаоѓање на решението. Ова жена која одби да го даде своето име работеше како чистачка во Австрија повеќе од 20 години, држејќи две работни места во исто време. Подолг период пред болеста да ја принуди да замине во пензија на 55 години. Никс гуд шуле ген. Их фил кранк. Их има цука, има кројцка пут. Маген, има цвулф таблете еден так. Инзулин су замен. Ген, има праухен, ајне штунде праухен сицен, праухен шлафен, има копник скут. Миграре, невладина организација која промовира интеграција, им помага на пензионерката и на десетина други лица да поднесат жалби. Со образложение дека промените во бенефициите што стапија во сила минатата година за граѓаните од земјите кои не се членки на Европската Унија се дискриминаторски. Миграре проценува дека се погодени неколку илјади луја кои добиваат додаток за домување, но оти малкумина сакаа да се жалат во судовите поради трошоците. Судовите веќе пресудија во корист на еден турчин кој не може да учи германски јазик поради неговото нередовно работно време. Магдалена Данер од Миграре вели: тоа е дискриминација. Dann erhoffe ich mir politisches Gewissen und ein politisches Verantwortungsgefühl. Анкетите пред предвремените национални избори на 29 септември укажуваат на тоа дека најверојатен исход е обновување на коалицијата меѓу централно-десничарската Народна партија на поранешниот канцелар Себастиан Курц и екстремно-десничарската партија на Слободата, која пропадна во мај годинава поради корупцијски скандал. Горна Австрија е управувана од коалицијата во која е партијата на Слободата и се смета како тест за десничарските политики што може да се применат на национално ниво. На претходните избори во 2017 година, оваа коалиција застана на антиимиграцијски платформи, а нивната коалиција веќе одобри неколку иницијативи во оваа насока. Законот на национално ниво, што треба да се примени следната година, ќе го направи германскиот јазик задолжителен за минимални бенефиции. Другите мерки офаќаат кратење на средствата за германски часови за мигрантите, забрана за баратели на азил на стручна обука, се додека не се здобиат со статус на бегалец, изголемување на протерувањето на одбиени баратели на азил.
Времето денес беше сончево во западните делови со мала до умерена облачност. Дуваше слаб до умерен северен ветер. Температурите се движеа од 11 до 24 степени. Времето утре ќе биде сончево и топло. Температурите ќе се движат од 13 до 27 степени. Тука е крајот на вестите. Ви благодарам на вниманието со кое не следевте. Пријатно.